Во првата недела од декември ќе се одлучува за зголемувањето на минималната плата, изјави денес министерот за економија и труд Бесар Дурмиши. Првите денови на декември, од 2 до 6 декември, значи во овие денови ќе видиме на кој датум точно ќе го закажеме седницата на Економски и социјален совет. Ова нивно барање таму ќе се отвори, ќе бидат присутни сите засегнати страни, ќе бидат и претставници од влада, и претставници од работодавачите и од синдикатите, ќе има и експерти кои, значи, ќе ги прават пресметките и таму на маса ќе се договараме дали може минималната плата да оди на 450 или не. Дека покачување на минималецот ќе има, дилеми нема. Предвидени се средства да се покачува минималната плата. А ако треба, значи, во некое друго време да се покачува минималната плата, еве да речеме во декември, да речеме да го покачиме надвор од рамки на законот, треба во рамки на Економски и социјален совет да предложиме да се менува законот за минимална плата. Да го менуваме законот, па после да го покачуваме минималната плата до 450 евра или до 500 евра, колку е барањето. Колку пари се предвидени за поголем минималец? Значи, предвидени средства, не знам точно, но околу 2000 денари предвидени се средства за да се покачува минималната плата. Дали ова е доволно? Јас сакам минималната плата и 600 евра да биде. Реално, еве, реално да кажеме, 450 барањето е. Јас сакам да биде 600 евра. Во контекст на нови вработувања, Дурмиши денес изјави дека за идната година се предвидени 31 милион евра, односно 6 милиони повеќе од досегашните 25.